Кратко дел од програмата на Битолското културно лето Битфест во културниот и информативен центар во Битола се одржа концерт на камерниот хор Одјак од Пожаревац. Концертот кој го следеше многубројна публика и привлече внимание со хорските изведби на женскиот хор, солистичките изведби следени со одличната придружба на инструменталните изведби на клавир, флейта и виолина. На програмата на хорот се најдоа македонските народни песни «Што ми е мило, ем драго», «Назад калино моме», «Ајде слушај, слушај, калеш бре, ангел». Најмногу внимание привлече солистичката изведба на «Зајди, зајди», а во изведба на сопранот Марта Благоевич. Пожаревачкиот камерен хор оваа година одбележува 5 години постоење, а гласовите на музичките ентузијасти, на чело со Илија Рајкович, никого не оставаат рамнодушен. Со изборот на репертоарот, посетителите имаа можност да ги слушнат веќе познатите мелодии во сосема ново руво, но и да се запознаат со музичките традиции на народите кои го населуваат Балканот и да го запознаат вокалното уметничко наследство на нашите краишта. Секој концерт на хорот има посебно сценарио и е дизајниран за соодветно да ги представи културните вредности на изведената програма. Хорот Одјак е составен од професори на музичкото училиште Стеван Мокрањац, професионални уметници и ентузијасти. Овој хор ги изведе и албанската народна песна Јарнана, босанската песна Кадја Поџох на Пендпашу, хрватската народна песна Клинчек стои под облаком, српските народни песни Посеа деда, Три леје лука, Прелетеше птице ластавице и Србијом, како и ромската народна песна Джелем, Джелем. За крај уште еден мал дел од концертот на хорот Одјак во Битола.